Внучките кога пораснаа, порано им пишувам: „Те сака баба.“ И после тоа некако они пораснаа, веќе дечкичи станаа, имав пет внуци, и сега не е згодно „те сака баба“, оти ги сакат и некои девојчиња. И тогаш го измислив тоа, ТСБ, те сака баба. И они знаат. Има и некои други што исто вака што има интервју со мене и ме прашува што значи тоа, и еден од тие што ме интервјуираше, имаше син му студира у Италија и он после ми се јавуваше и вика: „Многу ТСБ, вика, многу брка работа.“ Гледам роден ден да ги честитам сите, да не изоставам некој, ќе ги честитам сите роден денови, ќе видам што има ново, што ме интересира од тоа, затоа што има некои работи па не те интересират. Политиката најмалку ме интересира, досадна е и не е точна. И затоа избегавам тие такви работи. И ако гледаш такво нешто, си ствараш само нервоза. Гледам да најдам нешто убаво, нешто поучно, нешто ново, а има толку убави работи низ светот, што сѐ уште, ако сум на овие години, убаво е да ги дознаеш, да ги видиш и слично. Добивав доста награди. Најдрага ми е наградата од претседателот Тито, златна медаља, која што ја добив и за трудот. После тоа исто од кабинетот на претседателот Тито, моја ликовна секција им изработи портрет и југословенско знаме, југословенски грб и ги испратиме за роден ден на Тито. После тоа па, а иначе добивавме награди од сите републики, моите ученици добиваа награди и ја прогласија ликовната секција на моето училиште за најдобра, исто од кабинетот на претседателот Тито. Оваа последна изложба бев поканета од музеј и галерија и вакво општина Кавадарци по некој јубилеј да отворам изложбата, ја отворив и учествував, таа беше повеќе ретроспектива. Има од меѓу првите дела што ми останале и сега така се гледаше, кога посматраш изложбата, се гледа еден дел у кој период што си работеле, со што. Порано работевме едно време само со шпахна, боја и шпахна. А сега работам со четка и исклучиво со улјани бои на платно. Кај нас пензионерите многу се раздвижени, сакат секаде да членуваат, сакат секаде да одат и тоа им се овозможи. Имаме во самото здружение, имаме повеќе секции, меѓу кои јас сум претседател на Комисија за културно-забавен живот.